Во вториот дел од нашата емисија ќе разговараме на доста интересна и весела тема пред се ќе кажам. Милениците на македонската но и на српската публика, групата која стана синоним за одличните забави со свирки во живо и квалитетните песни, да ги нагласам момците од Либеро Бенд. Во нашата студија поточно се Иван Јованов, Александар Тасевски и Дејан Стојановиќ. Добро утро на сите вас и добро ни дојдовте во утринската програма. Добро утро. Добро утро. Фала на поканата. Така, се надевам дека се чувствувате одлично во нашата студија. Јас најпрво разговорот ќе го започнам. Ајде малку да им кажеме на гледачите со оглед на тоа што сте за прв пат во нашата утринска емисија, од кога постои Либеро Бенд и кои се всушност Либеро Бенд? Ајде, Александар. Па така, Либеро Бенд постои прилика 5 години. Активно на музичката сцена некои си 3,5 години, можам да кажам. Се трудиме да работиме како што треба, како што напомена, веројатно станавме препознатливи по тие одлични забави, по свирката во живо. Така. Се трудиме сето тоа да го оправдаме, публиката што го доживува на нашите настапи, да го доживее и дома, нели, со песните наши, со спотовите кои што ги изработуваме. И некако на тој начин, уште од самиот старт, целта беше да на тој начин градиме нашата кариера, односно нашиот сон, за да стигнеме до нешто. Така. Како дојдовте до идеја за името Либеро Бенд? Која е главната причина за да се наречете Либеро Бенд? Па главната причина. Вака беше, бевме на една проба, седнати случајно кај Александар што свири на бас гитара. Правевме проба и сега како што се собравме, немавме се уште име, како ќе се викаме, вежбај. Повеќе направивме проби и не знаевме се уште како ќе се викаме. Одлучивме да се јавуваме на наши блиски луѓе по телефон, имавме неколку имиња наведени. Да не ги кажувам сега, некои се смешни. Имавме неколку наведени имиња и со највеќе гласови беше Либеро Бенд и така станавме Либеро Бенд. Така, каква музика свири Либеро Бенд? Либеро Бенд се обидува да изгради свој стил на изведување на песни. Така. Претежно стилот е поп-рок или поп. Така. Значи стилот на групата. Со моментално на свирки кои работиме, кои правиме журки, наши забави се изведуваат песни, да кажем, од на балканско тржиште, што се популарни моментално. Српски, македонски песни кои што се хит. Така и нешто странско. Да, комерцијална музика. Комерцијална. На сите свирки мораш да задоволиш поголема популација со музика и секогаш има некој што нешто му се свиѓа, нешто не му се свиѓа. Така, но стрикно нашите песни се поп. Да, кажавме каква музика свирите. Колку песни вкупно имате до сега? Ете, спомнавте дека веќе постоите 4 години, така? 5 функционираме, така. Да. Како Колку песни до сега, а потоа ќе се надоврзаме за најновата. Така, па до сега имаме 4 песни, од кои што... Така, 4 се? 3 песни. Така, 3. Добри. 4, да. Со се 4, новата 4. 4, да. Со се новата. Да, што за која што се збори изминатиот период. Од тие 4 песни, 2 се комплетно наши, односно музика и аранжман, текстовите се едниот текст на нашата прва песна е од наша добра пријателка Ивана Цветановска. Втората песна која што направивме, исто музика и аранжман се наши, текстот од Огнен Неделковски. Втората песна пробавме, третата, извинете, нешто да смениме. Земавме песна од Јован Јованов, која што, се покажа како нешто добро во кое што за прв пат вложуваме. И веќе четвртава песна како доста попаметни, нешто поразлично. Така. Ете, дојдовме и до темата за најновата песна. Ја промовиравте пред неколку недели или неколку дена, чинам? Да. Значи, насловена е Твој сум. Ајде малку да ги кажеме деталите околу вашата нова песна која што направи бум низ Македонија и низ нашиот северен сосед Србија. Па вака, ева јас да почнам. Вака, песната, аранжманот го доделивме на наш човек, Валентино Скендеровски, студио Enterprise. Од почеток е Од човекот почеток со е нас. со нас, да. Така. Сите песни се снимени кај него, освен ќе се променам кога снимавме кај Јован Јованов во студио. Текстот го напиша Браја, Драган Брајовиќ, Браја добро познат ширум Балканот. За видеото се погрижи Ведат Јашаревиќ, Креатив Орди,
Видеото беше снимено во Белград, во едно огромно, одлично студио, кое сме презадоволни со како тоа се одвиваше цело време, имаше толку луѓе позади камерата. Се одвиваше брзо, сработивме многу брзо, девојката како што може да видат на спотот е пребава. Во се сме презадоволни. Сега бидејќи има две верзии, македонска и српска, нели? Така. За македонскиот текст се погрежи Елвир Мекич, на кој што сме му многу благодарни бидејќи за многу кус рок напиша одличен текст. Неколку Так. сати. Да. Така. Напиша одличен текст, дури се запрепастивме колку брзо ни возврати на тоа што ние му побаравме. Елвир, здраво, вака работата. Многу брзо го заврши текстот. Одличен текст, се надеваме ќе помене одлично кај публиката. Така. Како реагира македонската публика на вас, а како српската? Еве малку споредба да направиме и да им пренесеме на гледачите. Ова беше прв чекор на Либеро Бенд да сними песна и на српски и на македонски. Тоа ни беше како идеја нова. Сакавме да пробаме да видиме како стоја да работи, дали би Така. можеле да се продадеме, да речеме, на тој пазар српски, да не чујат повеќе луѓе. Луѓето, според коментарите на YouTube каналот, има убави реакции, има некои негативни Секогаш, коментари, така? секогаш има, да. Али мило ни е што за краток период имаме доста добар вјус на песната. Повеќето се позитивни коментари, тоа не радува и од македонската публика и од српската публика, или да речеме ширум балканска, зашто и Босна, или Црна Гора, така е објавен каналот. Така. Значи задоволни сме од. Така. Спомнавте спот, го снимавте во Белград, така? Така. Зошто го одбравте токму Белград како да го реализирате спотот баш там? Па, вака сега, тоа што не спомна Иван е дека песната за нас можеби најважно е, ја правеше Александар Цветковиќ, кој што е со надимак Сале, познат како фронтмен, како пејач на Тропико Бенд. Така. Значи, некако сосема случајно ние по некоја опрема отидовме во Белград, контактиравме со многу музичари. Буквално Сале единствено ни излезе во пресред, баш професионален. Ни прати што треба и беше и наша идеја до некаде да снимаме со некаква српска видеопродукција. Меѓутоа, можеби најмногу потегна лично Сале да снимаме во Белград спот, односно со српска продукција. Имаше некои опции да се снима во Македонија, Така. меѓутоа одбравме да снимаме во Белград, затоа што интересно што е за спотот е снимане во студио, кое што мислам дека е единствено во Србија, не знам дали е на Балканот единствено, меѓутоа едно од најскапите затоа што за да се изнајми просторот за снимање, затоа што позади нас ето спотот ќе можете да видите дека има екран огромен кој што е многу ретко може да се најде со таква резолуција, односно тоа што може да го направи тој екран како ефект, не може никој на ниедно друго место да се долови. Така. Каде може македонската публика да ве најде низ Македонија? Наскоро каде ќе настапувате? Ајде, еве, доколку се заинтересирани гледачите да дојдат и да ве слушнат. Епа вака, најчесто сме во клубовите во Скопје, нели? Така. Пошто тој не е матичен град, нели, сите сме од Скопје. Среда најчесто сме во клубот Иксо, петок сме фиксно во клубот Авени. Саботите ни се претежно, да кажам, резервирани, шетаме низ Македонија по другите градови, бидејќи не оди да сме на едно место, нели? Така. Цело време да не бидеме досадни. Се трудиме да сме цело време интересни на публиката, го менуваме репертоарот брзо, се што ќе излезе ново пратиме. Гледаме да сме се поефикасни, поефективни, да има добра забава сејде кај што одиме, да има голема посетеност и се надеваме дека ќе остане така, барем до сега се покажало одлично. Така. Она што би сакала исто така да ве прашам, кој е вашето мислење околу прашањето што недостасува во Македонија? Дали можеби нови музички продукции или нешто друго? Лично вашето мислење да ми го кажете. Што мислиме? Одамна веќе македонската естрада не е тоа што беше. Јас се сеќавам кога сме биле, сега да не кажуваме дека сме многу стари, нели, млади сме. Но знам кога сме излегувале, ние порано се слушало по дискотеките низ Македонија македонска музика. Сега тоа е на најниско ниво, бидејќи пред се ние како музичари треба да ствараме нешто, нели? За тоа да биде интересно. Според мене најголем минус е еве доколку не се ваквите емисии како вашата,
утрински, нема забавно културни програми, не можеш на радио, не можеш на телевизија. На телевизија има турски серии, има вести, има све преоптеретено со политика. Единствено што гледаат луѓето е тоа и нема простор според мене, нема каде, еве ние И спотот. Звезда и Гранда. Да, и Звезда Гранда. Значи, ако сакаш да промовираш видео спот, ти колку и да си вложил во тоа, немаш како да го прикажеш на јавност. Значи, да не е YouTube, да не се социјалните мрежи, Facebook, не знам, Instagram, ние не можеме да допреме никако до одредена публика. Така. Бидејќи, сега не знам како да кажам, публика што би требало нас да не следи, нели се или помлади дечки од средно, или се веќе на факултет некоја фаза тука што е веќе од 16 да речам до 25-6 години би Така. требало да не следат. Он единствено што гледа на телевизија е политика, може да гледа фудбал и има турски серии, нема опција он како да се запознае со нешто што е ново на естрадата Така. и слично. Тоа е најголем проблем за во Македонија. Можеби поради таа причина многу пејачи групи без разлика не се веќе како да кажам не се замараат да работат нешто ново Да. затоа што нема каде да промовираат. Меѓутоа тоа не е изговор за да не правиме нешто ново. Еве ние сме пример како бидејќи ова е една многу голема инвестиција која што ја вложивме ние самите за да направиме нешто, а веруваме дека ќе се врати. Меѓутоа за да се добиеме нешто мораме да вложиме, а тоа некако македонските продукции не го почитуваат за Да. да го направат тоа така. Така да некако остануваме во некој музички молк, ајде така да кажам, затоа што релативно ако нашите соседни држави вадат по пример кажам по 50 песни годишно, ние вадиме 3 цела Македонија на Да. годишно ниво. Таа е Спомна разликата. Молк, но нема кај нас Молк со вашата најнова песна. Тука би се надоврзала со законот што беше на 20 октомври, чинам така, Така е за нешто, забрана на македонска музика. Кое е вашето мислење? Колку вие го поддржувате овој закон? Колку го поддржуваме. Не можеме да кажеме дали го поддржуваме или не го поддржуваме, бидејќи ние сме само едни нели од толпата, има толку многу музичари што се Така. пред нас, што имаат оставено повеќе музика. Не сме многу компетентни да говориме за тоа. Според мене, мислам дека единствено што не смее да се направи е да се забране да се пушта македонска музика. Така немаме ние стимул за работа. Не знам. Ако сакаат нели да направат да биде македонската естрада како што треба, не може да забранат македонската музика. И сега тие луѓе што се надлежни во ЗАМ и моментално власта, мислам дека би требало да одлучат, немаме ние тука што да кажеме, зашто ние сме единствено во голем минус и дури бевме со страв како да одиме со промоција на песната, не знаевме кога како да пуштиме, кога да промовираме, зашто не бевме сигурни што ќе се случува. Да, да. Нели наеднаш се пресече дека веќе прекинува забраната, па некој негде е прекината, негде не е прекината забраната. Ние еве ова утро кажуваме дека нашата песна не е заштитена во ЗАМ и може луѓето комотно да емитуваат било Така, на каде самиот радио и крај на од нашиот телевизија. разговор ќе имаат можност нашите гледачи да ја слушнат. Она што заборавивме да кажеме, колку време одвојувате за да се спремите за сите овие настапи кои што верувам дека секој викенд имате настапи. Да. Колку време ви е потребно за сите тие подготовки што ги имате? Нормално на почетокот Верувам дека секојдневно се припремате или доколку имате време секако. добро, секако пред да почнеме со активни настапи, како бенд имавме многу бројни проби каде што вежбавме и се спремавме за да биде тоа на ниво, да не искочиме туку така во јавноста, да се појавиме со супер настапи, со супер перформанси и атмосфера да има на високо ниво таа журка која што ја правиме. Значи моментално ги следиме само моите хитови, се собираме, правиме проби, спремаме што е ново, имаме широк репертоар, да кажем, многу песни. Подготовки, посебно, Така. ако имаме, например, да речеме, барачки посебни, затоа што да потенцираме, исто така настапуваме на многу бројни прослави, приветни, односно свадби, се викаат по нашки, да. Претежно, околу тие настапи имаме побарувачки на песни кои што младите, да речеме, ги сакаат и тогаш се собираме, правиме проби, значи да биде тоа супер изведено и на високо ниво. Да речем. Така. Она што друго би ве прашала е од која група црпите инспирација? Ете, која група ви е инспиративна за вие се од ден на ден да видите се подобри и подобри?
секој од различна, веројатно, Така. брендот наш. Секој свој идол. Да, затоа што... Затоа што еве Иван е пејач, од главниот пејач, вие сте позади него со Да. музиката. Ајде, ете, за тоа малце кажете ми. Од кого црпиме енергија, како да ви кажам. Секој карактер во нашиот бенд е различен. Да. Не знам како да ви кажам. Ако земеме ние да се анализираме, многу често имаме проблем што да слушаме на пример музика во комби, Так. додека патуваме. Значи кај нас во комби можете да слушнете од некои, не знам, инструментални музики кои што заспиваме сите веднаш, освен или возачот, па можете да слушнете, еве сега скоро баш се смеевме кога одевме Белград за снимање на спотот кога одевме, да цел пат слушаме некаква народна музика која што знам, прв пат некој ја слуша од нашиот бенд. Им беше сосема нешто ново што го слушаат. Значи буквално од се. Немаме некој идол кој што не знам го следиме или кој што сакаме да постигнеме нешто како некој бенд или пејач, меѓутоа учиме од подобрите од нас за да ние еден ден Так. станеме како нив. Да изградиме име, као Либеро бенд. Да, не Сепак да сте, да без свој разлика стил, да. тоа што сте 5 години веќе, сепак сте нови. Значи, Да. за разлика од некои други Да. бендови и пејачи. Што може публиката да очекува во иднина од вас, за крај, да кажем? Покрај еве новиот спот и новата песна, што планира, кои се вашите планови во иднина? Па после овој голем проект што го сработивме, очекуваме да не застанеме тука нормално, Так. бидејќи кога ќе поставиш еден стандард, нели се што е испод, не е како што треба, мора да е над, или барем да е до таму кај што било. Работиме на неколку нови песни, се мислиме, не знаеме која да се пушти во јавност. Работиме на музиката, текстот се уште не знаеме каков ќе биде, не знаеме на кого ќе му го довериме, но тоа би требало да се случи во април или во мај. Сега скоро пред 2-3 дена баш говоревме на таа тема кога да се пушти песна, како да се пушти. Секако и наредната песна ќе биде со спот, со кого ќе се работуваме, пак ќе ви кажам, се уште не откриваме, не знаеме ни ние самите, но се надеваме на уште поголем хит и се надеваме на уште поголем број на публика која ќе не следи понатаму. Така. Мене ми останува да ви се заблагодарам за вашето гостување. Се надевам дека повторно ќе бидете дел од нашата утринска емисија со ваша нова песна и нов спот секако. Благодариме на Благодариме. поканата. Така. И еве пред да се одјавиме, да им предложам на колегите од режија да го погледнат на нашите гледачи новиот спот и новата песна насловена Твој сум. И кога сум со друга, твој сум, верен како слуга, твоја желба моја заповед. Цел ден чекам да се јавиш, а ти важна ми се правиш. Денес не сум ти на распоред. Хронично ме волиш ти, што ми правиш, знаеш ли? Луд сум знам, но уживам во тебе да полувам. Хронично ме волиш ти, срце се ке издржи. Дур сум жив, не сакам од тебе да оздравам. Твој сум и кога не те требам, твој сум, нема кај да бегам, друга не ми паѓа на памет. Цел ден чекам да се јавиш, а ти важна ми се правиш. Денес не сум ти на разборед.